Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. За прв пат ние тука во Народниот театар од Штип воведуваме титлување на секоја една претстава и тоа ќе се наоѓа на сцената, на самиот раб од сцената, за да можат луѓето кои што имаат оштетен слух да можат да присуствуваат и да бидат инклузивно вклучени во целиот процес на гледање на театарска претстава, што досега не беше случај таков. На овој дел ќе постои еден дел за титулот каде што ќе тече. И тука ќе може да го гледат сите лица кои што имаат оштетен слух и првите редови и седишта ќе можат да ги користат тие, за да можат и да ја следат и целосно инклузивно оваа претстава или сите следни претстави и проекти што ќе бидат. И јас се верувам дека ова ќе ги мотивира и другите останатите театри од Македонија да можат да го имплементираат овој театарски подвиг или проект, можеби, за инклузија на лицата со оштетен слух и да можеме да овозможиме делови од седиштата да бидат извадени и да бидат одбележани места каде што ќе бидат за лица со инвалидитети. Со инвалидската количка ги сместиме тука. И сега кога ќе дојдеме, значи немаме место ни за разминување. И има, постои објективен проблем, што за лицата како нас, кои што немаме вакви проблеми, не е проблем, но за овие лица претставува проблем од проста причина што не припаѓаат во самата група. Идејата е да се извадат по пет седишта од први и втори ред и да имаат целосна рамноправност во самиот објектив, кај што ќе бидат овие лица вклучени и нема да штрчат и туку ќе бидат дел од самата публика. И веруваме дека ќе може да се осеќаат исто природно вклучени во целата средина, да припаѓаат на едно општество. Значи, ако ова е едно општество, не треба тие да бидат на страна. Ние бараме да бидат исто вклучени на исто место во целата публика. Да бидат дел од таа публика, не да седат од страна или да нема место за нив и кај да се сместат. Тоа се тие два проекта кои што ги работиме напоредно со новите проекти кои што ни се создадени за Народниот театар и на Центарот за култура и ќе бидат веќе пракса да можеме да имаме целосна инклузија за сите лица од нашето општество и мислам дека само така ќе можеме да продолжиме како едно општество за сите. На некој начин сакате да покажете дека ги почитувате различностите. Целосно. Целосно, не само декларативно со рампата која што имаме за инвалидните лица надвор, ние веќе од рампата која што имаме за инвалидизирани лица од надвор, веќе сакаме и тука да овозможиме услови за истите лица да се чувствуваат пријатно како прави граѓани, а не да бидат како граѓани на страна ставени или тоа, да бидат еднакви како и нас останатите. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.